Педесетина семејства од куќите и стамбената зграда зад објектот на гостиварски комуналец конечно ќе се збогуваат со септичките јами и ќе се приклучат на градската фекална канализациона мрежа. Изградбата на новиот канализационен крак во должина од 120 метри и пречник од 25 сантиметри започна денес. Работите одблизу ги следеа првите луѓе на општината и јавното комунално предпријатие. Значи, во овој дел, во централното градско подрачје на градот, луѓето што живеат во улица го решавале со септички јами. Со ова веќе дефинитивно се елиминираат овие септички јами и ќе се приклучат кон градската фекална канализација. Се работи за проект што е предвиден со програма за работа во 2014, заедничка инвестиција на Општина Гостивар и јавното предпријатие Комунализа. Вредноста на проектот е 750 000 денари. Оваа населба, иако е во централното подрачје, беше заборавена и запустена, а ние како општинска власт ќе ја средиме најпрво со канализација, а потоа и со асфалт, изјави градоначалникот Бејта. Ние продолжуваме како општина во секоја населба во нашиот град, ги средиме канализациите и улиците. Ова е едно од тие населбите што е оставено запустено во центарот на градот и сега го средиме канализацијата и во исто време ние ќе го асфалтираме и да имат нашите граѓани што живат во ова населба да имат истите услови како што ги имат нашите граѓани во другите населби во нашиот град и во иднина нема да има прашина и кал и тоа оди во интерес на нашите граѓани што живат во ова населба. Изградбата на канализацијата се очекува да заврши во текот на наредната недела, пошто ќе се изврши приклучување на домакинствата.